денеска Општинската изборна комисија Кавадарци ќе ги врачи уверенијата за доделени мандати на членови на Совет на Општина Кавадарци и за избор на градоначалник, кои што беа избрани на локалните избори кои што се одржаа на 17 октомври 2021 година. Значи, овие избори поминаа во фер и демократска атмосфера, немаше никакви проблеми. Сакам само да напоменам дека новина на овие избори беше користењето на биометриските УБИК уреди за биометриска идентификација на гласачите, со кои што на почеткот на гласањето имавме некои мали технички проблеми, но во текот на денот истите беа надминати. Исто така, сакам да кажам дека на овие локални избори имавме до Општинската изборна комисија поднесено две кандидатски листи за избор на градоначалник. Едната беше поднесена од коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ со предложен кандидат за градоначалник Митко Јанчев, а другата кандидатска листа предложена од коалицијата предводена од СДСМ со предлог кандидат Горан Тодоров. До Општинската изборна комисија исто така имаше поднесено 13 кандидатски листи за членови на Совет, од кои 8 беа предложени од политички партии, а останатите 5 од група избирачи. Како што кажав, значи, изборите поминаа во мирна атмосфера, се одвиваше во најдобар ред, без проблеми и според официјалните и конечни резултати, граѓаните довербата ја поклонија на 10 советници од коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ, 5 советници од коалицијата предводена од СДСМ, 2 советници од група избирачи Ристо Сакалиев, 1 советник од политичка партија Левица и 1 советник од група избирачи Јован Златевски. Во првиот круг Кавадарци доби градоначалник, значи граѓаните излегоа на гласање, својата доверба му поклонија на кандидатот предложен од коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ, тоа е господинот Митко Јанчев, кој со 15.182 гласови ја доби градоначалничката функција. Јас сакам од моje лично име и од име на членовите на Општинската изборна комисија да ви ја честитам функцијата и да ви посакам успешна и плодна работа во наредниот 4-годишен мандат. Од моje име лично сакам да се благодарам пред се на граѓаните на општина Кавадарци, на Општинската изборна комисија за нивниот организација и за демократските одржани избори во општина Кавадарци 21 година, локални. Исто така сакам да се благодарам на сите чинители во изборите и на 13 листи кои што беа поднесени и на против кандидатот за градоначалник. И нормално пред се сакам да им посакам успешна и плодна работа на сите оние советници кои што денеска добија уверение за советници, вкупен број од 19, и јас како градоначалник за втор мандат, пред се да се трудиме максимално да бидеме објективни и да општина Кавадарци продолжи во истиот дух и развој како што и овие 4 години работевме темелно, работевме заеднички во општината, заедно со Советот, со службите, со сите јавни предпријатија и со граѓаните. Идните советници че имаат голема обврска, пред се мнозинство го има ВМРО ДПМНЕ со коалицијата, меѓутоа тука ни е и Социјалдемократскиот сојуз со 5 советници, тука ни е група на избирачи Ристо Сакалиев со 20 советници, уште една група на избирачи со 1 советник, Левица имаме со советник, така да имаме од сите бранши луѓе, од сите професии, каде што мислам дека може многу плодно да придонесат во развојот на општина Кавадарци. Јас како градоначалник ќе се трудам максимално да овие 19 советници сите бидат сослушани од прв до последен, од страна на градоначалник, од страна на општинска администрација и нормално нивните заложби и залагања објективни и во интерес на општина Кавадарци ќе се трудам максимално да ги спроведам во залагањето за подобро Кавадарци и за подобро на граѓаните на општина Кавадарци. Она што значи совет, значи дека треба да бидат коректори на општината, коректори на градоначалникот,
али и коректори на сето тоа што треба да го имат подобро утро за граѓаните. Посакувам добро здравје, успешни 4-годишни функционирање заедно како градоначалник, општина, совет, и мислам дека сето она што го ветуваме пред граѓаните и јас како градоначалник со програмата, меѓутоа и сето друго што е останато и од другите советници и политички партии кои што е во благодет на граѓаните, а е во можност на финансите конструкција на општината, со драга волја ќе биде прифатено од моја страна, верувам и од сите советници за да го спроведиме за подобро утро на нашите кавадарчани. Граѓаните на општина Кавадарци во наредните 4 години може да очекуваат транспарентна општина, општина со широко отворени врати отворени за секој граѓанин на општина Кавадарци. Впрочем, овој дом е за сите нас, за сите кавадарчани. Ветуваме честна, посветена работа во интерес на нашите граѓани. Иако го имаме мнозинството од 10 советници во идниот совет во наредниот 4-годишни мандат, ќе работиме заедно со сите советнички групи, заедно со независната листа на господинот Цекалиев, заедно со другата независна листа на господинот Јован, заедно со Левица. Значи, сите одлуки ќе ги донесуваме, секој да биде ислушан, се во интерес за доброто на граѓаните на општина Кавадарци. Впрочем, ние сме тука за нив, рековме дека функциите се миливи, ајде да оставиме белег на нашето време. Благодарам за честитките. Најпрво сакам да честитам мандатот на сите советници кои што го добија ја добија довербата на граѓаните. Како што кажуваме и во предизборната кампања, ние ќе работиме за сите проекти кои што се за унапредување и подобрување на животот на нашите граѓани во Кавадарци. Се што е добар проект ќе го прифатиме. Ќе имаме и наши проекти кои што очекуваме да бидат прифатени. Едноставно да го направиме нашиот град подобар за живот, да не речеме европско Кавадарци да направиме. Прво да ги поздравам граѓаните на општина Кавадарци, да им се заблагодарам од сестрата за поддршката што ја дадоа према група избирачи Ристо Сакалиев. Веројатно јас сум тука со повеќе мандати, препознале квалитет, залагањата наши ќе бидат се во интерес на град Кавадарци и граѓаните. Ќе предонесеме толку колку што можеме, максимум од секој што му го давал, во секое поле и у полето на политиката, која што ми е мене хоби, ќе се залагам толку колку што можам. Прво да се заблагодарам на сите граѓани кои што ни го доделија овој мандат, иако со еден мандат како што иницијално наговестевме, ние ќе работиме како 10 мандати. Не сум сам, овде си останатите другари од нашиот огранок, кои што ќе се залагаат со однос на оние принципи на неподмитливост, на транспарентно работење. Ние сме служители на народот, така и ќе останеме. Во институционално ги добивавме информациите, сега главната цел ни е институционално да ги добиваме информациите и на оноа што не е транспарентно работење, да го примениме тоа транспарентно работење, за да може народот да види што се случува и колку што можеме ние да влијаеме преку тоа на донесувањето на одлуките. Ова значи нема да има соработка со ВМРО како мнозинство, со СДСМ, со останатите? Не, секако дека тоа не е така. Значи ние сме за принципијална соработка со секоја една партија, со секој еден политички субјект, секако и со опозицијата и со власта, но додека е во корист на граѓаните на оние кои што ни го дале мандатот. Сите тие принципијални договарања, сите тие совети ќе бидат транспарентни, ќе бидат пред народот. Ние ништо нема да правиме позади кулиси, доколку станува збор за некој договор, граѓаните ќе знаат за тоа. Јас најнапред да им се заблагодарам на сите граѓани на општина Кавадарци што учествува на едни фер и демократски избори. По мене можам да речам дека и добро е солидна излезноста, мада очекувам некои наредни избори да биде уште подобра излезноста, затоа што со поголема излезност и легитимитетот на избраните советници е поголем. Очекувам наредните 4 години да имаме конструктивна соработка од сите членови во Советот и се надевам дека нема да има обструкции, се надевам дека ќе бидат прифатени исто како што и ние би ги прифатиле сите добри предлози што се во интерес на нашата општина и дека овој совет ќе биде запамтен по едни добри остварени проекти со кои што ќе се гордееме сите граѓани на општина Кавадарци. Им честитам на сите избрани советници, им честитам на градоначалникот за повторниот избор и се надевам дека наредни 4 години сите заедно ќе допринесеме
за подобро Кавадарци. Бензинска пумпа ДМД Оил.